Нова можност за вработување како за младите лица до 29 години, така и за работодавачите. Со оваа можност работодавачите од приватниот сектор кои ќе вработат невработени лица до 29 годишна возраст со полно работно време, ќе бидат ослободени од плаќање на придонеси од задолжително социјално осигурување, придонес за пензиско и инвалидско осигурување, здравствено осигурување и осигурување во случај на невработеност. Покрај ослободувањето од социјалните придонеси, работодавачот е ослободен и од плаќање на персонален данок на доход за тоа лице, можност за која веќе постои законско решение. Купните ослободувања за работодавачите изнесуваат 27% по основ на социјалните придонеси и 10% персонален данок на доход, односно ослободување од 37%. Обврска на работодавачот е да го задржи лицето на работа дополнителни 12 месеци по истекот на периодот во кој што е ослободен од плаќање придонеси. Според Спасов, министерот за труд и социјална политика, со овие мерки се влијае на поттикнување на вработувањето на младите лица од една страна и улеснување на работодавачите, бидејќи им се намалуваат трошоците за ангажирање на работен кадар. Продолживме со оперативниот план за активни програми и мерки за вработување. Со активни програми и мерки за вработување од 2007 година се офатени вкупно 54.958 невработени лица и се постигнати вкупно 30.524 вработувања. Од подрачните центри за вработување во источниот дел од државата известуваат дека постои заинтересираност од работодавачите за оваа мерка. Во подрачниот центар за вработување во Берово досега е поднесено едно барање. Во Кочани 6 работодавачи поднеле барања за оваа мерка, од каде информираат дека очекуваат и други барања поради големата заинтересираност на работодавачите. Секој работодавач кој сака да ја користи оваа системска мерка треба само да поднесе барање до Агенцијата за вработување за користење на оваа можност.